Така се наоѓаме во прифатниот и транзитен центар кај Гевгелија. Бројот на мигрантите и во оваа 2016 година не ги спречува да пристигнуваат на македонска територија и да транзитираат кон север. Каква е состојбата со мигрантите и што е она кое што во моментов се нуди овдека на транзитниот центар? Разговарам со првиот човек на Центарот за управување со кризи од Гевгелија, Зоки Лазаровски. Зоки, добре дојде во ова издание на вестите и кажи ми, имавме мали проблеми со струјата. Дали сега имаме доволно струја која што може да дозволи и топлина во сите шатори во моментов? Така, добар ден и на вас. Со почетокот на новата година, бројот на мигрантите кои што транзитираат низ нашиот центар е достигнува бројката некаде околу од 2200 до 2800 до 3000 мигранти, што за нас значи на некој начин намалување на таа бројка која што беше предходниот период. И ние сме спремни како институција овдека да ги прифатиме тие мигранти, да ги проследиме до следната рута. Што се однесува до второто прашање кое што ми го поставивте за електричната енергија, можам да ви изнесам дека најголемиот дел од проблемите во тој поглед се надминати. Поставена е комплетна нова струја во привремениот транзитен центар, значи донесена е трафостаница, инсталирана е струја во сите шатори кои што се за престој на мигрантите, обезбедени се тајфони, обезбедени се печурки на плин, така да во овој момент ги задоволуваме сите услови за затоплување на мигрантите во просториите кај што тие простојуваат. Така, мигрантите и понатаму, односно магалците и понатаму, остануваат овдека во транзитниот центар, се до наредното доаѓање на наследниот воз и заминуваат кон север. Така, во поглед на другите услови, можам да кажам дека сите институции кои што се вклучени во справување со мигрантската криза, пред се безбедносните служби, тука се здравствените служби, си ја вршат својата работа 24 часа на ден и колку можеме во тој поглед на мигрантите им помагаме да се осеќаат пријатно овие 3-4 часа кои што им се престојат овдека во нашиот привремен транзитен центар и да можат безбедно да го продолжат патувањето кон следната дестинација. Благодарам. Ти благодарам на гостувањето. Нашата екипа останува и понатаму овдека кај Гевгелија на транзитниот центар, но и кај Кутата 59, каде што од денеска на безбедносните сили македонски на армијата на Македонија и полицијата покрај српските и хрватските војници пристигна и унгарските војници, каде што нивната цел во главном ќе биде поголема безбедност на долж границата со нашиот јужен сосед.